Почитувани гледачи, вие сте со регионалните вести на телевизија Киси Менада. Во нив ќе гледате. Големо покачување на водостојот на реките и замате на водата за пиење во Тетовскиот регион. Заматена вода и во Гостивар, прекини во сообраќај и електрична енергија и во Маврово. Мнозинскиот акционер на фудбалскиот клуб Тетек Саде Тетово со деман ги отфрлува спекулациите за продажба на клубот. Изливање на неколку реки и поплавени земјоделски површини, како и заматување на водата за пиење во Тетовскиот регион, се последиците од обилните врнежи од дожд изминативе денови. Големо покачување на водостојот од 114 сантиметри се бележи на реката Вардар во општина Јегуновце, во однос на вчерашните податоци на УХМР. Најкритично е во село Раутинце. Обилните врнежи од дожд предизвикаа зголемување на водостоите на реките и во Тетовскиот регион. Поплавени се повеќе земјоделски површини во село Фалише, а излевање на речни води имало и во Порој и Мала Речица, но засега без поголеми материјални штети, информираат од општина Тетово. Со оглед на тоа дека во текот на изминатите денови имавме обилни врнежи од дожд во Полошкиот регион, дојде до излевање на неколку реки. Станува збор за реката во селото Порој, во Речица и во селото Фалише. Веќе од утринава екипите на секторот за комунални дејности се на терен и работат на отстранување на штетите кои што се направени. Направени се штети во атарот на нивите на сите три села, но се надеваме дека во текот на денешниот ден, но и во текот на овие неколку дена, сите штети ќе бидат санирани. Врнежите од дожд предизвикаа и заматување на водата во Тетовскиот водовод, така што надлежните препорачуваат да се користи флаширана вода. Не ја препорачуваме да се пие водата, односно препорачуваме да се користи флаширана вода или да се преврива 10 минути, па потоа со после ладење да се употребува. Првичните резултати, останате резултати се во рамките на нормални вредности. Нивото на резидуален хлор е 0,2 така милиграми на литар, така да препорачуваме да не се консумира додека не излеземе со конечните резултати. Што значи нивото на резидуален хлор ни дава надеж дека нема да дојде до микробиолошко загадување, туку дека ќе биде ова тајно транзиторно заматување на водата за пиење. Според Управата за хидрометеоролошки работи во однос на вчерашните податоци, се бележи покачување на водостојот на реката Вардар во општина Јегуновце од 114 сантиметри. Најкритично е во село Раутинце. Водостојот на реката Вардар е видно зголемен. Доколку продолжат врнежите од дожд, жителите на село Раутинце стравуваат дека покрај нивите можат да бидат поплавени и дел од куќите. Жителите на Раутинце велат дека речните води нагло се зголемиле за само едно деноноќие. Пред два дена беше доле коритото, празно, ама сега со врнеживе, гледате и самите, може и да пројде коритото. Ако дојде мало појак, она, уше мало вода, сојат готово. Земјиштето отиде под вода све и куќеве овде шо, се поплава. Како не, сока, соко доаѓање, овја кочи ши гледамо пред нас, не може да исхоча. Според Управата за хидрометеоролошки работи, по пожаране најмногу наврнат воден талог во изминатите 24 часа има во Тетово, односно 39 литри на метар квадратен. Обилните врнежи и невреме што го зафатија по широкиот гостиварски регион предизвикаа низа проблеми. Во градската водоводна мрежа на Гостивар дојде до заматување на водата и воведена е забрана за пиење. Во Маврово пак, поради паднати дрвја и одрони, имаше прекини во сообраќајот и снабдувањето со електрична енергија. Интензивните врнежи проследени со силен ветер и повремено со замрзна дожд, што го зафатија по широкиот гостиварски регион, создадоа пречки во сообраќајот, го заматија изворот на Вардар од каде Гостивар добива вода и предизвикаа прекини во снабдувањето со струја.
Гостиварската локална самоуправа утрово информираше дека се воведува забрана за пиење на водата од градската водоводна мрежа. Поради обилниот дожд, дојде до заматување на водата во изворот на Вардар и следствено на тоа водата од водоводот не смее да се користи за пиење, извести општината. На територијата на Гостивар не се пријавени други поголеми проблеми и штети од невремето. Во Мавроскореканскиот крај во текот на вчерашниот ден имаше прекини во сообраќајот и снабдувањето со електрична енергија. Поради паднати дрвја и одрони на коловозот, доцна попладне беше воведена целосна забрана за движење на патот Маврово-Дебар. Екипите на Македонија пат беа на терен во текот на вчерашниот ден, но бидејќи постојано паѓа дрвја, беше одлучено во 18:30 часот патот да биде затворен. И денеска истите екипи продолжија со работа од ранните утрински часови и во околу 8:30 часот патот повторно беше проводен и веќе се уште е проводен, така да моментално нема некои поголеми проблеми. Исто така во текот на вчерашниот ден дојде до прекин на дотор на електричната енергија поради оштетување на далноводи и екипите на МЕПСО работеа исто така до доцна во ноќта и околу 4:30 па Бајлево добивме електрична енергија. Водостојот на Радика и притоките е зголемен, но досега излевања немало. Со оглед на прогнозите дека врнежите ќе продолжат, апелот до граѓаните е да бидат внимателни. Очигледно е дека поради врнежите водостојот на Радика, но и на околните реки кои што се вливаат во Радика е зголемен, но досега информациите што имаме нема излевање на Радика, ниту е направена некаква штета, но сепак ја би упатувал еден апел граѓаните да внимаваат да не се движат во близина на водостоите кај што е Радика или другите помали реки, исто така да внимаваат поради временските непогоди за да не дојдат до несакани последици. Според мерењата на Управата за хидрометеоролошки работи, најмногу дожд во изминатото денонокие наврнало во Гостиварско пожаране, 48 литри на метар квадратен, и во Тетово 39 литри. Снег може да очекуваме кон средината на неделата, а веќе од петок се очекуваат и ниски температури под нулата, кои ќе се задржат и во текот на денот. Ова се најновите информации од Управата за хидрометеоролошки работи, после влажниот бран која зафати Европа, но и земјава. После влажниот бран од изминатиот период, од Управата за хидрометеоролошки работи најавуваат променливо облачно време со локални, но послаби врнежи од дожд за утрешниот ден. Дури во попладневните часови се очекуваат и сончеви периоди. Таква е временската прогноза за територијата на целата земја, како и за Полошкиот регион. Влажниот бран од претходниве денови, утре веќе ќе провладува променливо облачно време, се уште ќе има локални, но послаби врнежи од дожд, а само на повисоките планини во северните делови врнежите ќе бидат од снег. Тоа значи дека и во Полошкиот регион во најголем дел ќе има слаби врнежи од дожд, но во попладнините часови се можни и сончеви периоди. Сепак, кон средината на неделата се очекува снег, а потоа испуштање на температурата под нулата. Поради продор на доста студена воздушна маса од север, во среда попладне, како и во четврток, повторно, особено во попладнивните и ноќните часови, ќе има повторно локални врнежи кои во Полошкиот регион и во планинските делови ќе бидат од снег. Значи тоа е во четврток, од петок следува стабилно, постабилно време, доста ветровито со засилен северен ветер, но и многу студено, така што температурата во поголем дел од земјата, вклучувајќи го и Полог, преку целиот ден ќе се задржи под нулата. Цела Европа во изминатиот период се соочува со студен и влажен бран, а и нашата земја не е исклучок. Заради обилните врнежи се апелира и на можно излевање на реките, чии нивоа на водата се во голема мера зголемени. Заменикот на председателот на владата задолжен за борба против корупција и криминал, одржлив развој и човечки ресурси Љупчо Николовски денеска ги презентираше 10-те приоритети од владината акција 21, според која, како што информираше, ќе се воведуваат европски стандарди во земјава. Со овие проекти ќе рестартираме целосно економијата, ќе внесеме повисоки критериуми и стандарди во сите области на животот, ќе придонесеме за транспарентни функционери и институции, одговорни и ставени во служба
на граѓаните. Токму борбата против корупцијата и криминалот е меѓу клучните приоритети и цели во акција 21, втор поред приоритет за ова 2021 година. Преку конкретни мерки и политики, ќе се фокусираме на решавање на случаите за кои постои сомнеж за висока корупција, на спречување и крајно искоренување на оваа девијантна појава во секое, па и во нашето општество. Во новата 2021 година продолжуваме со имплементацијата на препораките од ГРЕКО. Во првата половина на годината, во соработка со USAID, ќе се спроведе тест за проценка на интегритетот на членовите на владата и нивните советници и надворешни соработници. Оваа крупна активност беше спроведена и завршена, односно обезбедена во првите 100 дена од владата, благодарение на меѓународната поддршка на владата и на кабинетот кој што го водам од моите соработници. Започнуваме со целосно воспостовување и на уште еден одобрен проект, а тоа е проектот за интероперабилност помеѓу сите антикорупцијски институции кои одговараат пред владата. И ова го завршивме во првите 100 дена, односно овозможена и потврдена е и обезбедена поддршката токму на владата за спроведување на овој проект. Оваа година започнуваме со воведување на електронскиот систем за инспекција Е-инспектор, кој што ќе овозможи електронско поврзување и работење на сите 28 инспекцијски служби под капата на инспекцијскиот совет. Секторот за внатрешни работи Тетово информира за објект во Тетовско кој работел по дозволеното време, а во него биле затекнати танчерки. Слушнете ги деталите. Во текот на изминатото денонотие за неносење заштитни маски на вкупно 52 лица, 36 од Тетово и 16 од Гостивар, изготвени им се прекршочни платни налози, согласно член 6 од соодветната владина уредба. Во овој период на Тетовско-Гостиварското подрачје на 7 лица од Гостивар, изготвени им се нови решенија за изолација од Државниот санитарен и здравствен инспекторат, а контроли им биле извршени на 211 лица од Тетово и 120 лица од Гостивар со вакви решенија и при тоа не било констатирано непочитување на истите. Вчера во 17 часот во гостиварската населба Циглана, полициски службеници на Оделението за внатрешни работи Гостивар лишиле од слобода 22, 29 годишник од Гостивар и 27 годишничка од Кичево, поради сомнение дека во текот на овој месец извршиле неколку кражби и тешки кражби. По лишувањето одземени им се повеќе предмети кои потекнувале од тие кражби и вратени им се на собствениците. Тие се задржани во полициската станица Гостивар и ќе им биде изготвен соодветен поднесок. Вчера во 8 часот 41 годишник од Неготино Полошко во СВР Тетово пријавил дека непознати сторители му го одзеле неговото патничко моторно возило со гостиварски регистарски ознаки, кое незаклучено со клучевите во брава го оставил во центарот на селото. Нешто подоцна возилото било пронајдено на шумски пат во атарот на гостиварското село Дјурѓевиште и вратено му е на собственикот. Вчера околу 14 часот и 50 минути на улица Маршал Титово Тетово, полициски службеници на полициската станица за безбедност на патниот сообраќај запреле минибус со скопски регистарски ознаки, управуван од 48 годишник од Скопско Долно Свиларе, во кој се превезувале повеќе патници од дозволениот број. По расчистување и документирање на случајот ќе следува соодветен поднесок. Вчера полициски службеници од одделот за сузбивање на организиран и сериозен криминал, СВР Тетово и одделот за специјални полициски операции презедоа мерки и активности на територијата на СВР Тетово и утврдија дека работи угостителски објект во близина на автопатот Тетово-Гостивар, а биле затекнати 18 женски лица, 15 од странство, Русија, Украина, Бугарија, Србија, Босна и Херцеговина, Латвија и 3 од Република Македонија, кои работеле како танчерки и придружнички на гости, а 3 женски лица од странство биле затекнати во собите од мотелот. Странските државјанки се приведени и предадени на Оделение за странци и реадмисија при РЦ Север за понатамошно постапување. При претресот кај 30 годишник е пронајден пиштол, кој е одземен за понатамошна постапка, а лицето е приведено. Во објектот биле затекнати 49 гости и 7 вработени во гостителскиот објект и ќе биде поднесена соодветна кривична пријава за непочитување на одлуката на владата за рестриктивни мерки за работа на гостите.
угостителските објекти заради заштита на населението од COVID-19. Вчера пак во периодот од 12 до 18 часот на поширокото Тетовско подрачје спроведена акцијска контрола за алкохол, во која биле откриени и законски санкционирани 4 возачи кои ги управувале возилата под дејство на алкохол. Покрај ова, при контролата откриени се и 16 други видови сообраќени прекршоци. Полицијата е расчисти тешката кражба на 1,8 милиони денари од банкомат во Гостивар, која се случи во декември минатата година. Три лица се веќе во притвор, додека по две кои се дале во бегство се трага. Грабежот во декември на околу 30 000 евра од банкомат, поставен во маркет на улицата Илинденска во Гостивар, се случувал како по филмско сценарио. Осомничените, четворица македонски државјани и една државјанка на Албанија, предходно го неутрализирале сензорот на алармниот систем во маркетот. Потоа на денот на кражбата, со хебли и физичка сила ја отвориле автоматската влезна врата, па со батериска брусилица насилно ги отвориле капакот на банкоматот и сефот кој се наоѓа во долниот дел. Оттаму одзеле 4 касети во кои имало вкупно 1,8 милиони денари, пошто брзо го напуштиле местото. Целата операција, од провалувањето во маркетот до излегување низ врата со парите, траела 3,5 минути. Полицијата е расчисти оваа тешка кражба, а основното јавно обвинителство Гостивар донесе наредба за спроведување истражна постапка. Надлежниот јавен обвинител за четворица осомничени досудија на предходна постапка од Гостиварскиот основен суд достави предлог за определување мерка притвор. Еден од осомничените веќе се наоѓа во притвор бидејќи му е поведена постапка за слично кривично дело, извршено во Кичево. Судијата го прифати предлогот и на четворицата осомничени им определи притвор во трајање од 30 дена. Двајца од нив веќе се спроведени во притвор, додека едно од машките лица и албанската државјанка се во бегство и по нив се трага. 12.526 сообраќајни прекршоци се регистрирани во минатата 2020 година од страна на полициски службеници на секторот за внатрешни работи Тетово. Исклучени од сообраќај биле 830 возила. Полициски службеници на секторот за внатрешни работи Тетово во текот на минатата 2020 година на поширокото тетовско подрачје вкупно откриле и законски санкционирале 12.526 различни видови сообраќани недостатоци, односно прекршоци. Постапувајќи согласно Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата и Законот за возила, а поради констатирани недостатоци, односно прекршоци, од сообраќај биле исклучени 830 возила. Најмногу од исклучените возила, 751, имали истечена регистрација на 30 дена. Кај 61 возило било утврдена техничка неисправност, претежно на сопирачките, а кај 18 претовар. Лани исто така од сообраќај биле исклучени 2001 возач, од кои 1326 кои управувале без возачка дозвола, 64 со несоодветна категорија, 37 со важечка забрана, 403 возачи почетници и 171 кои управувале под дејство на алкохол. Откриените сообраќани прекршоци во периодот за кој станува збор санкционирани се со соодветни поднесоци. Покрај тоа, времено биле одземени 478 возачки и 582 сообраќани дозволи, а организирани биле и 4 сообраќани поуки. Мнозинскиот акционер на фудбалскиот клуб ТТК САД Тетово со демант ги отфрлува спекулациите за продажба на клубот. Откако вчера на социјалните мрежи се појави информација дека фудбалскиот клуб Љуботен е во завршна фаза од преговорите за преземањето на фудбалскиот клуб ТТК САД Тетово, денес со реакција се јави мнозинскиот акционер во ФК ТТК САД, кој во целост ги отфрла овие пишувања и вели дека клубот те е на продажба. Прво, да ви се захвалим на вас као новинарска куќа, што сакате да ги знаете правите вистини во Тетово. Значи, до сега имало понуди многу. Значи, Тетекс не е ни мој, не сум го направил ја Тетекс, ја во Тетекс сум направил само кариера. Јас само сум имал една одговорност моја лична, да го донесем клубот пошто беше во Скопје, да ги купим акциите да бидат во Тетово, а за продавање и купување никогаш не се разговарал. И сега во овој момент, пошто вчера на Фейсбук достигнаа многу
глупости за мене, тоа се глупости и невистините, затоа што ако имало договор, ќе се седне човек очи во очи, клуб со клуб, управа со управа и тогаш ќе ги бараме решенијата ако имало потреба. А во овој момент нема никаква потреба за тоа. Финансиски клубот добро стои, фудбалски клуб АД Тетекс, значи сум ја акционер, а ова што е лабуништа е дозволено од наша страна, као управен одбор на ФК Тетекс АД, да се земе лабуништа, да бидемо втори олигаши, како што му доликува на Тетекс, а другиот дел ќе го расчистиме ние меѓу себе во моментот кога ќе биде ФК Тетекс и АД и ФК Тетекс 1953, тогаш ќе ги усогласиме работите што треба да се усогласат. Значи, остро ги демонтирате пишувањата дека фудбалскиот клуб Тетекс ќе се продава? Значи, ја немам никаква информација така. Значи, ја секој може на Facebook да пише што мисли, што пре, како пре, зошто пре, не знам. Ако има некоја друга позадина, слободно тој што го објавил тоа на Facebook, нека дојде со нас, со членовите на управа, со управниот одбор на ФК Тетекс АД, нека седне, нека разговара и тогаш може све да се каже и да се демантира од све што се дешавало. Објавата на официјалната Facebook страна на фудбалскиот клуб Љуботен вчера предизвика бура од реакции и коментари помеѓу фудбалските љубители во Тетово. Сепак со денешната реакција на мнозинскиот акционер во ФК Тетекс АД Тетово, сите спекулации се расчистени. Почитувани гледачи, тука е крајот на вестите, ви благодариме на вниманието. Пријатно!